Прво бараше да се напише од почеток, а потоа за дуи не била спорна содржината на текстот со кој ВМРО-ДПМНЕ е бара национално обединување. Ако категорично одбива како партија која е дел од власта да прихвата текст без консензус, министрот Бујар Османи сега најавува дека партиските органи на дуи ќе излезеле со целосна поддршка, што го натера првиот дипломат на само еден ден да ја смени цврстата позиција за резолуцијата за македонските црвени линии, па ретерираше од своите ставови. Тоа ми беше мојата прва реакција за да укажам дека не смее во собранието да се усвои резолуција доколку нема претходно усогласен консензус помеѓу политичките партии од сите етнички заедници. Тоа еве политичките партии, вклучувајќи ја и мојата партија, се веќе во комуникација да го усогласат текстот и да излезат со целосна поддршка. Мислам дека ќе беше голема штета доколку имаше само етничка позиција. Опозицијата се сомнува дека власта може би манипулира со тоа што СДСМ јавно ќе ја поддржува, дуј ќе биде таа што ќе ја кучи резолуцијата. Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски во гостување на Алфа порача дека очекува сите парламентарни политички партии да ја поддржат резолуцијата која ќе ги брани македонските црвени линии. Од страна на нашиот источен сосед се задира во мојот македонски идентитет, идентитетот на македонскиот народ, посебност, култура, традиција, обичаи, јазик. И на крајот од денот ќе повторам, не е ова резолуција која што е излезена од еден народ само. Ова е резолуција од највисоко образовната институција во државата, тоа е Македонската академија на науките и уметностите. Јас очекувам и очекувам се уште, и додека таа резолуција не биде стане на гласање, сите парламентарни политички партии да ја подржат. Без разлика дали се ДУИ, дали е Алијанса, Алтернатива, ВМРО-ДПМНЕ, СДСМ, Левица или коалицијските партнери. Албанскиот блок партии наместо поддршка за документот кој ќе значи заштита на посебноста на македонскиот јазик, идентитет и историја, во преговорите со Бугарија најавуваат своји радикални барања. Алтернатива на Гашеве ќе условува за да биде прифатена резолуцијата во целост, треба да биде отворен уставот и во него да се вметнат албанските позиции. Од Алијанса на сила пак се уште немале став. Председателството на партијата допрва ќе разговарале на оваа тема. Претеничката група на ВМРО-ДПМНЕ резолуцијата и официјално ја поднесе до собрание. Иако текстот на документот веќе е намаса кај собранијскиот спикер, Талаџа Феди се уште не го видал. На дневен ред на седница ќе го ставала кога ги исполнува деловничките услови.